Велосипедисти, мотоциклисти, возачи со три и четири цикли контролирани од полицијата на патиштата на истокот, СВР Штип спроведе акциска контрола. 26 возачи се санкционирани, четворица се исклучени од сообраќај или осумина опоменати, 14 со платни налози за сторен прекршок за кој треба да платат глоба. Најчест санкциониран прекршок е неносењето на кациги. Најчест прекршок што го прават возачите на мопеди и мотоцикли е неносење на заштитен шлем кацига за време на возење. Во текот на вчерашната контрола, 16 возачи го направиле овој вид на прекршок, односно не носеле заштитен шлем кацига. Апелираме до сите возачи на мотоцикли да бидат внимателни и одговорни во сообраќајот, да внимаваат на правилата за ограничување на брзината и да користат кациги и останата заштитна опрема. Една недела на терен, радарот на полицијата ловеше возачи кои возат над дозволеното. Над 200 возачи го сториле овој прекршок. Од извршената контрола, 90 возачи ја пречекориле брзината во населено место, додека 117 надвор од населено место. Санкционирани се вкупно 207 возачи кои го сториле овој вид на прекршок, што укажува дека дел од возачите не ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Сообраќајни контроли ќе има и понатаму, велат од полицијата, од каде апелираат возачите да ја почитуваат сообраќајната сигнализација со цел подобрување на безбедноста. Брзото возење е една од причините за сообраќајните незгоди со потешки последици.